Почитувани, добър ден! Евене, со уште едно издание од разговори кои што се посветени на студентите на Универзитетот Гоце Делчев и воопшто на младите во државава од аспект на Erasmus Plus програмата на која што конкурсот излезе за 2017-2018. 85 студенти ќе имат можност да заминат на Erasmus размена, 60 на Erasmus мобилност и 25 на пракса во на универзитети во државите во Европа. Секако дека најинтересно е да слушнеме како се поминале и кои се искуствата на оние наши студенти кои што се вратија од Erasmus размена и кои што сега се во борба за администрација, да ги средат административните работи за кои што се разбира треба малку повеќе да се грижиме, ефикасно да се завршуваат, за да можат да продолжат со своето образование, бидејќи тоа е и предноста на Erasmus Plus. Тие таму учат одредени делови од нивната студиска програма, тоа им се признава овде и продолжуваат понатаму да се втурнат во борба за нови знаења или во борба за работа со дипломата и знаењето кои што ги добијат. Денеска во студиото на Универзитетската телевизија со нас се Тања Димова од Технолошко-техничкиот факултет и Васил Костадиновски од Земјоделскиот. Здраво за двајцата. Ви завидувам да ви кажам право за тоа кај сте биле, Романија и Италија, и мислам дека ми е криво што јас кога студирав немаше Erasmus програма и немаше така размена. Затоа користите вие сега. Васил, ке се согласиш дека дамите имаат предност? Мислам, нормално. Тања, ти си студент на која година на Технолошко-техничкиот? Четврта година. Четврта. Овде, на која студиска програма си, што најмногу? Знам дека на Технолошко-техничкиот многу има оние модни ревии, нешто, да. Дизайн, на таа насока ли си? Точно, јас сум на Технолошко-технички факултет, насока текстил, дизайн и менеджмент. Имаше овде многу интересни програми, имаше изложби овде. Да. Пред да преминеме на Erasmus Plus, баш ме интересира, се наоѓаш ли себе си во тоа? Има ли во Македонија, според тебе, како млад човек, простор за да работиш во таа област, бидејќи многумина сметат дека текстилот е само да се шие и завршена работа? Има доста можности за да се работи во таа област, бидејќи се уште не сме ние развиени на како модни дизајнери. Има доста побарувачка од модни дизајнери и може би можеш да се поклопиш заедно со некој информатичар па да работите блог да правите, и тоа е интересно во денешно време. Е, сега од тој аспект, така, од тој аспект, твојот престој во Романија каде беше и што виде таму, како можеш да ги споредиш работите? Бев во Романија во областта Трансилванија, поточно во градот Клуж, на факултетот за уметност и дизајн, поточно уметност и дизајн за текстил и за моден дизајн. Да. Тоа е универзитет? Универзитет за уметност. Во Клуж? Во Клуж, точно. На кој ниво е, ако го споредиме со нас? Веројатно Европска Унија, па може би малку понапред се од нас. Голема е разликата, ако се направи споредба. Овде предавањата се класични, во предавални, додека таму само ти ја кажат задачата која ќе ти е за наредниот месец и ти... Ние бевме обврзани тоа да го спроведеме во пракса, без учење, и на крајот само да го дадеме нашето мислење и нашиот став кон тоа што сме го сработили. Како ве прифатија професорите, самиот универзитет и студентите во Романија? Професорите, односот помеѓу нас и професорите беше повеќе како однос према пријатели, пријателски однос, за разлика од овде, како немавме, ја немаше таа граница како професорот да е предпоставен на тебе, туку имавме добра комуникација и беа отворени за соработка и за помош во секое време. Исто така и со студентите, единствена бариера беше јазикот, со културата бевме многу близки. На кој јазик следевте предавањето? Комуницировме на англиски и предавањето беа на англиски. Значи, организирани за нас? Учевме со студентите кои ја следаа наставата на романски, но имавме соработка и тие ни преведува на англиски. Можам да забележам од првото тоа што го кажуваш дека голема предност е што многу пракса имаат. Да, да, постојано имавме пракса. Многу беше мал делот со теоретска настава. Се се одвиваше практично, так, за разлика од овде. Дали е слично, Васили, со твојот престој во... Практично може би требало токму Тања да биде во Милано, ако збориме за, нели, за модата. Но како беше? Ти си од земјоделскиот факултет? Јас сум од земјоделскиот факултет, сега сум на четврта година модул фитомедицина. Инаку јас бев во шестиот семестар во Италија, во университетот во Милано. И во университетот во Милано со професорите предавањата не беа
много задължителни да мора да се оди, да се присъства. Това си беше по избор на студентите. Mm-hmm. Да дали сега дойдат и да я слушат или не. Наставата беше на италиански язик. Какво се снайдеш в италиански? Тук уча в подготвителен курс. Mm-hmm. Преда отидам за Италия и когато стасах там в Италия, имаше организиран от факултетът безплатен курс за Erasmus студенти. Значи подготвени за Erasmus Plus програмата комплетно, да. И Романия, и Италия. Кой, представи го малко, той университет там, къщо беше в Милано? Университетът в Милано, системът на функциониране е много по-различен от нашия тук. В Милано университетът нямат електронски систем. Mm-hmm. Тук имат тук само за прилагането на изпитите, ти им го водят електронската почта. Mm-hmm. За другите работи се връща с книжен. Како реагират студентите на това? Дали, и како може да ги представи студентите, например, в Италия, со които се сретна? Да ги споредиме со нашите, бидејќи студенти секој треба се авангарда. Да. Како е там? Како се однесуваат студентите? Што прават? Па, когато отидов таму прв път, на првото предавање, им беше чудно дека и друг колега доведа дека не знае италијански и дека ќе зборува на англиски, со професорите ќе зборат на англиски јазик. На почетокот, дека да се вклопам со студентите, помалку комуницираш, дека да запознаеш како се... Важно, не праша кој е таа Македонија, каде е таа Македонија. Знаат каде е Македонија, предпоставам, се надевам. Или прашуваат ми. Добро, младите очигнено многу не ги интересира политика и веројатно затоа и не знаат, бидејќи ние повеќе по политички настани во светот, сите знаат за Балканот, но предпоставам дека било добро искуство. Во Миланов сигурно имало што да се види, што имаше да се види во Клуж, бидејќи Erasmus Plus програмата овозможува и да видите многу поинакви предели, убавини некои. Клуж е, кој ќе рече Трансилванија, сите размислуваат за дворецот на Дракула и така натаму, Има ли што да се види во Клуж? Има доста интересни работи, бидејќи тоа е претежно студентски град. Mm-hmm. И додека се студентите таму преку текот на школската година, mm-hmm. е доста жив град. Буквално немаш време да се досадуваш во mm-hmm. Клуж. Постојано има некои забави организирано, има музеи, изложби. Буквално секој ден да ти е препун со активности. Зато треба да имаш добри домакини? Да, точно. Имавте добри домакини таму? Имавме, да. Имаше други студенти од Македонија, од Штип или од Македонија? Јас беа заедно со мојата сестра, mm-hmm. да, и таа е студент на Технолошко-технички факултет, па заедно студиравме во Клуж. Дома вашите веројатно не можат да дигнат глава од мода и од текстил и дизайн. Точно, и тие помагаат доста, mm-hmm. да. Може и семејна фирма да отворите, предпоставам, не би било воопшто лошо. Милано, реков, значи, навистина верувам дека имаш тоа да се види, ако ништо друго, отиде ли барем на еден натпревар на Интер или на Милан? Не, или не си по футбол? Да, задолжително. Во Милан, на Милан натпревар. И тоа е предност во секој случај. Да, да. Иначе Милано е голем град, град на модата, да се знае тоа дека е. Иначе за да се досадува човек, да има свободно време, не од факултет кога водиш, после факултет целиот распоред ти исполнет, mm-hmm. и немаш ништо свободно време. Се ти е исполнето од факултет до испаѓање, до шетање. Значи напорно малко. Напорно да е. На почетоко малко напорно, а после се навикне човек на тој живот и имаше ли научно-истражувачка работа? Има ви понудели да се вклучите, бидејќи овде кај нас на Земјоделскиот факултет знам се дека се полага многу на испитување на растенијата, на експерименти, лаборатории. Колку таму ви овозможија такво нешто? Во Италија, по предметот што не беше фитопатологија, имавме истражување во лабораторијата за растенијата, за габите, за фунгите, mm-hmm. и за растенијата да испитуваме какви болести на терен одевме, испитувавме таму.
Значи ви е възможно практично да го надопълните точно да. Овде го имахте. Предходно видеки знам дека има соработка и со Бугарија, со Карнобат, со Гръция ми се чини имаше соработка, имаше еден проект кој што се прави. Надопълнување ли на сето тоа што овде го работевте како студенти? Да, надопълнување, на доградување. И се така и професорите не прави некој разлика помеѓу еразмус студент и италијански студенти, тука како исти студенти не третира нас. Прво ли ви беше искуство со Erasmus Plus? Да. Бидејќи знам дека има студенти што одат и по повеќе пати. Да, прв пат. Четврта година рече Васил. И Тања, ти која година четврта си? Четврта година. Четврта. Тоа значи последна ќе му дојде. Уште дипломската и уште дипломска. Сите испити се положени? Да. Заедно со ова што сега таму точно. Само предавање или имаше испити во Клуж? Имаше испити, но не беа на класичен начин како кај нас. Како се реализираат испити таму? Преку цел семестар тоа што ни беше сработено, требаше да го представиме во портфолио и да го објасниме процесот преку кој сме го постигнале крајниот резултат. Така. Да, и според тоа ги добивавме оцените. Која е комуникацијата со нашите професори сега? Се интересираат ли кои ќе се вратите? Веројатно уште допрва ќе се видите со нив. Меѓутоа, се интересираат ли како сте поминале, дали се интересираат да добијат ти искуство? Има ли расположение кај професорите, например, во Романија и за таква размена, да разменат искуство со нашите професори? Го имаш ли тој впечаток? Да, сакаат. Дури имаше обид за да се... Имаше дури размена на професори од нашиот универзитет во универзитет во Романија. Така. Да, се заинтересирани доста. Значи и на тоа ниво соработката може да биде добра. Знам дека во целата работа, за да се замине на Erasmus, еве сега објавен конкурсот, има интервју, се аплицира. Тешко ли беше во тој дел, додека да ве примат додите на Erasmus, бидејќи знам дека имаше интервјуа кои што ги прават нашите професори или комисија, еве сега и овде е најавено дека ќе има. Што им препорачувате на овие кои што сакаат да аплицираат, како да се подготват за тоа интервју? Тања, ајде Тања. Па да бидат максимално опуштени, бидејќи тоа не е некој сложен и тежок процес интервјуто, да бидат добро подготвени со англискиот јазик, тоа е најбитно. Тоа е важно, да, тоа е доста важно. Бидејќи да го поминеш овде интервјуто, иако не знаеш англиски, таму сепак ќе дојдеш на потешкоти, бидејќи нема да можеш да се разбереш со останатите студенти. Сепак важно англискиот. Важно, доста важно. А добро, за студентите мислам дека во денешно време пристојно поголем дел од нив го знаат. Имаше ти проблем Васил со тој дел? Говорам при интервјуто, не таму. Таму веќе ќе се научиш, мораш. Ситуацијата налага сигурно. Да, таму на ќе се навикне човек и ќе научи јазик и се во таа ситуација каде што ќе оди. А иначе за интервјуто што беше со Erasmus, не беше тешко. Имав познавање на англиски јазик, а еве можност имат и студентите од земјоделски факултет кои што нема доволно познавање на англиски јазик, додат во Бугарија да седат настави и полагаат испити на бугарски јазик. Да, може да изберат и поблиску да се разбираат. Интересно е, минатата година кога правевме интервјуа со студенти кои беа на размена, кажуваа дека таму кај што биле имало од многу држави. На некој начин се создава една ситуација на студенти од многу држави, мултикултурализам на некој начин. Дали беше така и кај вас? Да. Имаше ли студенти од други држави на истите факултети? Во Милано имаше, почна да кажам, од цел свет. Имаше од Америка, од Јужна, Северна и... Значи од цел свет. Практично... Да, Америка, Австралија, Азија имаше од цел свет. Постоеше ли здружување на сите на некој начин, бидејќи тоа е навистина можна за контакти? Да. Иначе Милано е град на... како... микс на повеќе... луѓе од повеќе нации, култури. Па и студентите го надополнуваат, тоа се разбира. Во Клуж верувам дека имало студенти. Имаше доста студенти, да. Имаше од Италија, имаше од Франција, од Белгија, од Турција. Цел еден семестар бевте во Бајцата, така? Да. Цел семестар, како практично овде треба да се признае. Јас ви посакувам навистина овде што е можно побрзо да ги завршите сите формалности, бидејќи секоја следуваат формалности, кога се врати ние во Македонија сме познати дека сме убици на од тој аспект, често пати ќе запне таму кај што не треба, се надам дека брзо ќе се заврши се и тоа ќе биде поефикасно. И да ви видиме, се разбира, Васил, да го видиме во иднина како човек кој што ќе работи во областта во која што сака. Верувам дека ќе одиш на постдипломски или? Да, мислам да. Најголем дел од студентите вака кога сакаат и колку што знам и Тања сака на постдипломски. Точно. Во Марибор, така. Ке ти исполни ли желбата да отидеш во Марибор? Ке видиме. Првин да ги средиме документите од Erasmus, па потоа.
Јас ви посакувам успех многу и убавото искуство од Erasmus Plus да ви остане како искуство во студентскиот живот и нешто што ќе ви помогне во иднина. Благодарам многу.